15. јули 2017 година, термин за саботното издание на вестите на КТВ телевизија. Денеска во Кавадарци се одбележа 123 години од формирањето на првиот комитет на тајната македонска револуционерна организација ТМРО во Македонија после Солунскиот. Делегација од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци и Унијата на ветерани денеска положија цвеќе пред спомен плочата во центарот на Кавадарци, која сведочи за формирањето на првиот комитет после Солунскиот на тајната македонска револуционерна организација ТМРО пред 123 години. Огранокот на организацијата бил формиран од Дамјан Груев. За овој настан, кој се случил во Кавадарци пред 123 години, говореше кустос историчарката Марија Михова. Се навршуваат 123 години од формирањето на првиот комитет на тајната македонска одринско-револуционерна организација во Кавадарци после Солун. Ако погледнеме наназад во историјата, ќе видиме дека целата историја на македонскиот народ е исполнет со буни и востанија, кои имале за цел ослободување на македонскиот народ од туѓа доминација. Така биле кренати Мариовската буна, Карпошевото востание, Кресненско востание, Разловечкото востание и други. Меѓутоа сите тие завршија безуспешно. Се увидело дека има потреба од формирање на една цврста и силна организација која ќе го сплоти, обедини македонскиот народ во борба за негово конечно ослободување. Ете, тоа било причината што една група македонски интелектуалци, револуционерно определени, по долги и сериозни разговори во Солун, во куќата на книжарот Иван Хаджи Николов, на 23. октомври 1893 година ги удриле темелите на ТМРО. Во првиот состав на организацијата влегле доктор Христо Татарчев, Христо Батанджиев, Андон Димитор, Петар Поп Арсов, Иван Хаджи Николов и Дамјан Груев. Статутот на организацијата го изработиле Дамјан Груев и Петар Поп Арсов. Според член 1 од статутот, организацијата била тајна и револуционерна и се простирала на територијата на цела Македонија. Член на организацијата можел да биде секој кој што е роден во Македонија без оглед на вера и народност. Едно од најзначајните определби било извојување на политичка слобода по пат на револуционерна борба. Меѓутоа, значајно прашање било и проширувањето на организацијата. Токму затоа, во средината на месец јули 1894 година, Дамјан Груев посетил неколку града во Македонија. Најнапред бил во Штип, каде му било понудено да работи како учител, но во тој момент услови за формирање на организација немало. Преку Радовиш и Неготино, на 15. јули, Дамјан стигнал во Кавадарци. Тука го побарал Иван Чеминчев, негов соученик од Солунската гимназија. Од него побарал да му обезбеди луѓе со кои може да говори за училишните проблеми и проблемите во тековната училишна општина. Оттука заминале во куќата на Пане Иванов, главен учител во Кавадаречкото основно училиште. Набргу Даме се уверил дека има работа со сериозни и предани луѓе, пред кои не треба да има никакви тајни. Тогаш станал и им рекол: «Другари, да не седеме повеќе со скрстени раце и да чекаме како се коват нови пранги за нас. Ние во Солун формиравме организација чија што цел е извојување политичка слобода по пат на револуционерна борба». Тогаш ги запрашал дали тие би сакале да станат членови на таква организација. Откако добил потврден одговор од сите, Даме го извадил преписот од статутот на организацијата и пред Евангелието, револверот и камата положиле заклетва на верност према организацијата. Во првиот состав на организацијата влегле Пане Иванов, кој бил избран за председател, Иван Минчев, Јован Чевелков и Јанаки Илиев Чурчиев. Според доктор Ѓорѓи Христов Константинов, кој што ја напише монографијата за Даме Груев, негова докторска дисертација, Кавадарци ја има таа чест да биде прв град во Македонија во кој што е формиран првиот комитет во Македонија после Солун, а сите останати комитети во Македонија се формирани подоцна. Во наредната 1895 година Груев бил повторно во Кавадарци и бил многу среќен и задоволен што организацијата била проширена во сите, па дури и во најоделечените места во Тиквешијата. Нека им е вечна славата на членовите на првиот комитет на ТМРО во Кавадарци. Едно лице утринава загина во тешка несреќа. Воз кој се обраќал на релацијата од Скопје кон Гевгелија утрово околу 9 часот прегазил машко лице во близина на Демиркапија. Според првичните информации, несреќата се случила кај местото викано Пржински мост,
каде возот удрил во засега непознато машко лице кое се наоѓало на пругата. Од силината на ударот, лицето починало на самото место. МЕПСО апелира до земјоделците да бидат внимателни кога наводнуваат со распрскувачи во близина на далеководи. Земјоделците во екот на наводнување на земјоделските површини да внимаваат како ги поставуваат цевките, односно системите за наводнување и распрскување во близина на далеководните траси, апелираат од АД МЕПСО. Во апелот се нагласува дека земјоделците кои поставуваат системи за распрскување и наводнување да не забораваат дека водата е спроводник на електрична енергија и дека секогаш може да направи во контакт со електричната енергија и со телото на човекот штети, а некогаш и катастрофални последици по здравието и животот на луѓето. Никогаш да не се поставуваат распрскувачи под трасите, односно под проводниците на далеководите. Секогаш да ги избегнуваат и да ги поставуваат подалеку од далеководите, но исто така да се внимава и на правецот и на силината на ветерот, стои во апелот од АД МЕПСО. Синдикатот за градежништво побара бенефициран стаж за градежните работници. Синдикатот за градежништво, индустрија и проектирање побара со најавената ревизија на правилникот за бенефициран стаж да бидат опфатени и градежните работници. Заменик председателот на синдикатот Иван Пешевски на пресконференцијата во Сојузот на синдикати на Македонија рече дека ја поздравуваат иницијативата на Министерката за труд и социјална политика за ревизија на правилникот за бенефициран стаж, но оти бараат да се земе предвид нивната иницијатива за бенефициран стаж од почна во ноември 2013 година. Врз основа на направената анализа констатиравме дека има работни места кои го користат правото на бенефицираниот стаж во другите сектори, а истите работни места во секторот градежништво не користат такво нешто. Исто така, во анализата се утврдени и нови работни места кои не се опфатени во правилникот, а се третираат со висок степен на ризик и тешки услови за работа, рече Пешевски. Од синдикатот сметаат дека 26 работни места во областта на градежништвото треба да бидат опфатени со бенефициран стаж. Невклучувањето на синдикатот и пропуштањето на едно работно место од веќе изготвената анализа на синдикатот за градежништво, индустрија и проектирање ќе направи голема неправда кон оваа категорија на работници, истакна Пешевски. Според последните податоци на Државниот завод за статистика, моментално вкупниот број од секторот градежништво е 37.919 работници, а во индустријата на градежни материјали има околу 310 работници. Иницијативата за целосен влез на PayPal во Македонија е во Министерството за финансии. Министерството за финансии ја презеде во свој раце иницијативата за целосен влез на сервисот на PayPal. Надлежните ќе преговараат да се воведе и услугата преку која граѓаните и фирмите ќе можат и да примаат пари од странство. Засега единствено можат да отворат PayPal сметка и да плаќаат надвор од земјава, но не и да примаат уплати и да префрлаат пари едни на други на нивните сметки. Поради ова ретко го користат овој инструмент кој важи за најсигурен за плаќање. Иницијативата беше поднесена од група од над 1100 граѓани и фирми. Од финансии се уште не можат да откријат кога ќе се знае исходот од преговорите. Со регистрирање на PayPal сметка може да купувате онлайн на милиони веб страни. Доколку се појави некој проблем, производот не пристигне или не одговара на она што било понудено на веб страната, PayPal има дополнително осигурување дека парите ќе ви бидат надоместени. Според познавачите, со ова ќе се овозможи македонските граѓани и фирми да продаваат свои производи и услуги на светските пазари и да вршат прием на плаќања. Ќе се зголеми извозот преку продажбата на домашните производи кои ќе станат поатрактивни, а ќе може да се продава дури и преку електронски пораки. Од спортот, фудбалскиот клуб Тиквеш стартуваше многу сериозно со подготовките за предстојната сезона. Прилог на колегата Мики Виденович. Викат дека дождот значи берикет, да се надеваме дека дождот кој што го донесе нашата екипа ќе биде берикет за фудбалскиот клуб Тиквеш сезонова. Председателе, недова дена веќе активно се работи. Да. На подготовките за предстојната сезона. Да. Што се случува?
Да, за разлика од претходната година, во кој што минатата година прв пат заигравме во втората лига, минатата година бевме доста неспремни, ова година навремено почнавме со припремите за наредната надпреварувачка сезона. Значи, веќе денеска е петти ден, кај што се тренира, првите денови, значи, по два пати, сега овие денови малко со поодмор по еднаш. И активно веќе сме навлезени во тој циклус на тренинзи. Тренинзите, предпоставам, ќе се одвиват исклучиво овде на градски стадион? Да, тренинзите ќе бидат исклучиво на градски стадион, не е планирано тренинзи настрана. Предвидено во овој циклус на тренинзи, додека трае да се направат неколку пријателски утакмици, веќе во преговори сме така да во текот на наредната сезона ќе имаме првата утакмица, проверка на спремноста на фудбалерите. Ај поред да тргне. Имаме нов шеф на стручен штаб. Да. Значи, новиот шеф на стручниот штаб дојде не тука уште самиот, уште првиот тренинг на првата прозивка на фудбалерите. Тоа е од Дарко Крстески, значи тренер од Прилеп, кој што знаеме дека успешно он од експресно од трета го внесе во прва лига фудбалскиот клуб Победа од Прилеп. На некој начин го задржавме Костурот од минатата сезона, интересно е фалот токму прилепчаните. Да, значи Костурот на екипата во главно е задржен, тој дел, тоа им е радува, значи во делот. Така да во координација и со спортскиот директор и со тренерот, одевме на стварање на и задржување на оние позиции за да не ни се повторуваат. Фалат од минатиот состав, фалат исклучува само фудбалерите од Прилеп, кои што веќе му се заблагодаруваме за ланскиот ангажман, кој што сме задоволни, или сепак сега во оваа наредна сезона имаме подруг концепт, друг план, други се плановите, друга концепција на игра, така да со новите играчи и овозможуваме шанса на другите играчи. Можам да кажам дека најголема заслуга за Тиквеш за предстојната сезона е на некој начин нашето дете, Ѓорѓи Мојсов. Да, сепак преовладе тоа кавадаречкото. Ѓоко Мојсов со задоволство ја прифана понудата, сака да помогне на овој клуб и се надевам и доста позитивно делуваше оваа недела на тренинзите со своите играчи, на тој начин ги мотивира и нашите кавадарички фудбалери за што значи кавадарченец да бодре домашен клуб. Покрај Мојсов уште неколку фудбалери од соседно Неготино, да, веќе се во состав. Да, како што гледате, веќе на тренинзите имаме уште од Неготино, покрај едниот се остана од минатата година, повторно е кај нас, уште три нови играчи, кои што знаеме дека Варда Неготино веќе е во третата лига и подобрите играчи се веќе кај нас, веќе тренират веќе цела недела. Ке имаме мал проблем со младинците? Па имаме тука се од младинците земени се имаме три деца. Тука е Александар Конески, кој што го гледаме уште првите денови, мислам од втори ден почна доста да напредува во тренинзите и така да се надеваме дека ќе биде решен тој дел. Единствено како проблем тоа што го наговестив и на крајот после обстанокот, значи ние имаме веќе добра, имаме одбранбена линија, имаме добар среден ред, а исклучиво беме лани тесни на во шпицот. Деновиве веќе не закажени се средбите, имаме преговори сме со уште со два тројца класични шпицови во кои што очекуваме дека за 2-3 дена ќе дојдат на тренинки тие два тројца шпиц играчи. Како ќе стои Тиквеш со оној младински погон? Младинци, кадети? Да, значи Тиквеш во наредната сезона настапува во сите 4 категории. Значи, и ова година имавме можност да се изјасниме дали ќе настапуваме во регионалната со 2 категории или во она единствената втора лига со 4 категории. За развојот на фудбалот ние одлучивме да настапуваме во 4-те категории во кои што се ќе се натпреваруваме во сите 4 категории. Помлади пионери, пионери, кадети и младинци. И за крај само кога стартува надпреварувањето? Па надпреварувањето закажано е, како што слушаме, на 26 август. До тогаш имаме доволно време за максимално екипата да се припреми и да одиме на максимално припремена, да одиме на највисок пласман. Thank you.
На крајот вестите и прогноза за времето. Попладне во претежно во јужните и источните делови ќе биде нестабилно со пороен дошт и грмежи. На места е можно процесите да бидат поинтензивни со пообилни врнежи, услови за појава на град и засилен ветер. Врнежите ќе продолжат и во текот на ноќта, особено во југоисточните делови. Утре под влијание на значително постудена воздушна маса која се спушта од север, времето ќе биде облачно и свежо со умерен до засилен северен ветер. Во целата земја ќе има и врнежи од дошт кои во јужните и источните делови повремено ќе бидат поројни и пообилни над 30 литри на метар квадратен. Најдолго и континуирано се очекува врнежите да се задржат во југоисточните делови. Максималната температура значително ќе опадне и ќе биде во интервал од 17 до 23 степени. Локални врнежи од дошт се уште ќе има и во понеделник предпладне, а во текот на денот ќе дува повремено засилен северен ветер. Од вторник следува период на стабилно време со пораст на дневната температура, која во петок ќе биде во интервал од 29 до 35 степени. Со пошироката информација за временската состојба го завршуваме ова саботно издание на вестите. Благодарам за вниманието, имајте секое добро со нашата програма.